Here comes the weekend. Kalıyorum ha? Bu planıyla. What we do here is go back, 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 back. Конечен викенд. Да го прошетам Николич. Денес сме во Малки процес. Маврово. Се намачкавме со крема за сонце и му викам измешани чувства, мирис на море, а се ноѓеме во планина. Укусна планина. Укусна планина. И? Како е? Грч! Ева, ракичката, кешо требаше да помине и ме носеше накркач. Вайф е накркач. За вајден бакнеш. Молку не можеме да го најдеме патот. Па ја мораше да му кажувам кај е водинава, му викам. Треба малце поворе. Фалело некоја точка на GPS рутата. Нешто страшно се најде. Малце, да западини. Ева во поглед. Зошто толку рано? Мора у 6 да се тргне. У колку? У 6. Толку ли тргнавме? У колку? Типо. Како е господ Јаница? Јаница, добро.
Мислам дека и се свиѓам, не сакам да кажам. Ништо без тебе. Како? Природата не е убава без тебе. Ај, кажи нешто се. Исто и ја мислам, значи. Се симнуваме кон Маврово, малце изгледа стрмничко, не знам дали се гледа. А ми ќе преживееме некако. Топки до екстасам. Ели, ќе одам на одиси тоа. Поздрав до Андреј Солев, што не дружеше.